Советот на Обштина Кочани во еден ден ги одржа редовната осма и продолжението на прекинатата седма седница, што за разлика од претходните расправи по дневните редови, овој пат поминаа релативно помирно. Само на моменти имаше подолготрени дискусии и подгревање на атмосферата во салата на мултикултурниот центар, но на крајот се помина без поголеми турбуленцији. На Османта седница главното внимание беше насочено кон усвојувањето на завршните сметки на основните и средните училишта, на детската градинка, на библиотеката Искра, како и на локалната самоуправа. И уште на самиот почеток при утврдувањето на дневниот ред се појави дилема околу предлогот да се повлече разгледувањето на завршната сметка на детската градинка поради тоа што таа предходно не било усвоена од управниот одбор на установата. Околу можните последици од ваквата постапка Објаснување даде градоначалникот Папазов, пошто следеа повеќе дискусии. Завршна сметка на ЈОУГД ЙО, Павлина Велјанова Кочени за 2021 година. Имено моите информации велат дека според Законот за заштите на децата, според член 116, управниот одбор е тој што на детската градинка нормално што го ја предлага готишната сметка до Советот на Обштината. Тој е противзаконски, ние да гласаме нешто, а предходно некој филтер што е законски одреден треба да го помине тоа како нормално како филтер за да имаме порелевантни податоци за самата градинка. Затоа мојот предлог ќе биде конкретен, оваа точка 3 да ја тргнеме од невен ред, бидејќи мислам дека ние немаме ни законско право тоа да го гласаме. За изземањето на точката за детската градинка завршната сметка за детската градинка го доведува во прашање и усвојувањето на завршната сметка на општина Кочани. Завршната сметка на општина Кочани ако не биде усвоена, ќе треба да одиме на нови избори. Бидејќи немаме управен одбор одржано, смееме да гласаме, не смееме да гласаме. Кратко и јасно. Точката како точка на ДВР-от останува. Да. Значи ние не ја со тоа ние имаме право како советници, има поминато на комисии и како советки дискутираме за неа. А дали ќе биде изгласан или нема да биде изгласана тоа апсолутно не значи. А завршната сметка е дел од завршната сметка на на самата општина, без разлика што нема да биде да. изгласана, буџетот ќе се види изгласан, тоа е одлука на вас советници на крајот од дискусиите со 10 гласа за, 2 против и 5 воздржани, завршната сметка на градинката беше усвоена. Слична атмосфера се појави и при разгледувањето на завршната сметка на општина Кочани, при што дури се слушни и повик за распуштање на Советот и организирање нови избори за негови членови. Имаме завршна сметка која што е со рекордно високо ниво на капитални инвестиции, И јас немам ништо против завршната сметка, меѓутоа како што кажа се со цел од причина да имаме нови локални избори и нови избори за совет на Обштина Кочени. Ќе барам поддршка од советниците на ВМРО-ДПМНЕ кои што се за избори и на централно ниво. Бидејќи тие го имаат мнозинството во Советот, нека неа гласаат точката, нека не се изгласа завршна сметка, да одиме на избори се со цел да воспоставиме функционален совет, затоа што вака гледаме дека советот не може да функционира, имаме преседани, имаме многу нејасноти, а за жал така трпат граѓаните. Ако ние не ја изгласаме завршната сметка и предложиме на нови избори локални, тоа ќе биде еден застој за локалниот економски развој. Знаеме дека сите тие избори коштат и парични средства. Значи ќе ја закочиме и економијата во кочани, ке го закочим и функционирањето, најме дека во кога се распишат локални економски избори, ингеренциите на грамочалникот и на Советот се скратат, значи и на другите обштински институции, неке можат нормално да функционират, и затоа избори се предвидени на 4 години, или се предвидени, ако се предвремени избори, по потреба, која ќе биде пример речемо кој ќе се покаже нефункционалност или неспособност или блокираност. По ваквите дискусии со 10 гласа за и 4 воздржани, завршната сметка на Обштината беше усвоена. Во рамки на 8 седница се прифати и предлогот да се обезбедат финансиски средства од Обштинскиот буджет како символична помош за граѓаните на Украина и на збратимени од град Переяслав Хмельницки. По завршувањето на 8 седница се одржи и продолжението на прекинатата седма. При тоа, без подолги дискусии, поминаа преостанатите точки од незиниот не неверет. Со одржување на првата седница, Викендов почна со работа ново од локален младински совет на Оштина Зрновци. Тоа ќе биде тело со советодавна и застапувачка улога за прашање кон локалната самоуправа што се од интерес на младите. На промовирањето на Советот на млади беше истакнато дека вакво тело се формира за првпат пат, а во него има младински представници од политичките и грагенските организации во Обштината. Овој совет ке значи по, по големо учество на, на младите во а, советот, во донесувањето на одлуки, во активности, работилници, со цел, а, со цел а, по голема заангажираност на младите пред се во а, общината. Програмата содржи реални а работи кои што може да се остварат пред се еколошки акции, хуманитарни акции едукации, обуки, работилници, вклучување во спортски активности и ма, различни работи. Подршка за основањето и работата на локалниот младински совет има и обшти на Зрновци, која од собствениот буџет издвои средства за реализација на активностите на младите, а одстапи и простор за Младинска канцеларија. Советот представува една нераскинлива алка во идните преземање на политики и реализирање на политики за доброто на младите на општина Зрновци, која што ќе опфаќа пренесување на идеи, предлози и совети од сите генерации согласно законот за млади од 15 до 29 години. Советот брои 5 члена, кои што секојдневно ќе бидат во комуникација со органите на локалната самоуправа на општина Зрновци и младите во општина Зрновци. На првата седница на локалниот младински совет беше представени и програмата за работа во која вниманието е насочено кон зајакнување на младинскиот активизам во локалната средина, можноста за развој на личниот и професионален живот на младите, како и реализација на идеи што се од нивен заеднички интерес. Општина Кочани го објави повикот за субвенционирање велосипеди, инвертер климатизери и печки на пелети за набавката што ќе направат грегените до 14. април. Со цел да ги стимулира домакинствата за примена на грејење што ќе влие на намалувањето на загадувањето на воздухот, на грегените кои ќе купат печка на пелети или пак инвертер, климатизер, во периодот додека трае повикот, Обштината ќе им надомести делот трошоците граѓаните кои ќе се пријават и ќе ги исполнат условите, ќе добиат по 10.000 денари во нето износ по барател според условите што се утврдени во повикот. Годинова во програмата за заштита на животната средина за овој вид субвенцији се планирани 1.600.000 денари. Истовремено, Обштината го објави јавниот повик за субвенционирање на велосипеди. Целта е на жителите кои користат велосипед како превозно средство на автомобил, со што ќе се влијае в разнамалувањето на загадувањето на воздухот да им се обезбеди финансиска подршка. При тоа, граѓаните кои што ќе купат велосипед со пречник на тракалата од минимум 24 инчи во периодот на трајање на јавниот повик, ќе им бидат надоместени трошоци во висина од по 3000 денари по нето барател во условите што се утврдени во јавниот повик. За ова субвенционирање во буџетот на општината се планирани 350.000 денари. Повиците се објавени и на веб страницата на Обштина Кочани, а ќе можат документите да ги поднесат и електронски преку апликацијата М за заедница. Националниот ромски центар во партнерство со приватната агенција за вработување мотиви и со поддршка од шведската агенција за развој Би Ефект имплементираат кампања за подобрување на перцепциите на ромите за придобивките од вработување. Статистичките податоци говорат дека постои голема разлика на пазарот на трудот меѓу припадниците на ромското и неромското население. Бројот на мажи роми кои работат во сивата економија е речиси три пати поголем од доње на мажите од неромско население. Тоа значи дека тие немаат социално, здравствено или пензиско осигурување и не се во можност да ги користат останатите придобивки што ги носи вработувањето. Состојбата на ромската заедница на пазарот на труд укажува на низок степен на образование и непоседување на соодветни работни квалификации, што во комбинација со дискриминацијата придонесуваат за низок степен на вработување на ромите, истакнуваат од Приватната агенција за вработување мотиви. Според Националниот ромски центар, ромите, а особено жените и младите, се соочени со нееднаквост и социјална исклученост при пристапот до пазарот на труд. Целта на заедничките активности со приватната агенција за вработување Мотиви е преку ангажирани теренски фасилитатори во Скопје да се зголеми мотивираноста за соработка на невработени роми со агенциите за вработување како и да се придонесе кон зголемување на свеста за придобивките од вработување. Активностите на кампањата «Вработување за сигурна иднина» се насочени да ги поттикнат ромите активно да се вклучат на пазарот на труд како баратели на работа, да се запознаат со бенефитите од вработување, да се регистрираат во податочните бази на податоци за вработување и да се вклучат во активностите за подобрување на нивните вештини и капацитети за вработливост, истакнуваат од Националниот ромски центар. Кампањата под слоганот Вработување за сигурна едина е дел од проектот Организацијски развој на Националниот ромски центар и подобрени способности за вработување и предприемништво кај ромите, особено жените и младите. Тој е подражан од Шведската организација за развој Ефект и Шведската агенција за развој и соработка СИДА. Активностите се во рамки на проектот што се фокусира на зголеме развој, приходи и вработување за рурална популација, особено на ромите и жените и младите на целните пазари. Очекуваниот импакт на проектот е социоекономска зајакната ромска, женска и млада популација во руралните и полуурбаните средини. Торелигашите од Кочани и Виница ги освоија бодовите во 19-тото коло од првенството во втората македонска фудбалска лига на надпреварите што ги одиграа на домашен терен. Осогов имаше релативно лесна задача на стадинот Никола Мантов против последно пласираната локомотива од Градско, совладувајќи ја убедливо со 6 спреманула. 0. Жолто сините оставиат добар впечаток и со играта и со резултатот, па новите три бода се повеќе од добредојдени за одржување на статусот во Лигата. Првиот погодок за домакините во 35. минута го постигна Манов и со овој резултат се отиде на пауза. Во продолжението на надпреварот следуваше вистинска канонада кон гостинската мрежа, а во 49. минута Дојчинов го зголеми воството на домакините на 2 спреманула. Тоа само ја означи катастрофата за гостите од Градско, откако во 67. минута својот втор погодок на србата го постигна Манов, а три минути подоцна во листата на стрелци се запиша и Хасан. Осогово го постигна петтиот гол во 82-та минута откако Кјазимов од непосредна близина биеше во голот на гостинскиот голман Јакимовски, а точка на надпреварот стави повторно Дуичинов во 88-та минута. Со освоените 26 бода, жолтосините остануваат на петото место на табелата, а во следното коло ќе бидат домакини на тимот на Пехчево. Слога 1934 токму против Пехчевци забележа победа на домашен терен и се зацврсти на врвот на табелата откако конкурентот Победа на стадионот во Прилеп одигране решено со Кожув иако Виничани останаа со играч помалку откако поради црвен картон играта ја напушти Андреј Коцевски сепак успеа да затресат мрежата на гостите и со спреманула да ги освојат трите бода стрелец на единствениот гол беше Митревски во 74-та минута Во следното коло Слога ќе гостува во Гевгенија против тимот на Кожув, кој со три бода помалку од Осогово е на шестото место. Планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани во соработка со Македонската федерација на планинарски спортови Викендов ја организираше традиционалната зимска планинарска школа по Никва 2022. На обуката што се реализираше на терените на туристичкиот центар на Осаговските планини учествуваат 30 на млади планинари од неколку клубови во државата, како и осуми на инструктори за различни области во планинарењето. Целта е кај младите, но и кај поискусните планинари да се пренесат и обноват знаењата за безбедно искачување и престој на планина во зимски и екстремни услови. Во текот на петчасовната обука пред учесниците на школата беа прикажани практични вежби и начини за користење на основната и помошна планинарска опрема и алат, како што се цепини, дерези и дрезги. Исто така беше изработен лавински профил и спасување лица од лавини и снежни наноси, движење на снег, спречување падови со користење цепин, бивакување и движење во наврска. Во рамки на школата беше представен и начинот на безбедно организирање зимски камп, како и престој во неповолни временски услови. Председателот на пленарскиот клуб Осогово Тошо Антов изрази задоволство што и годинава се одржа школата и покрај специфичните услови во пандемија. Во рамки на школата, покрај практичната обука се одржа и стручно предавање за најголемите опасности што демнат на планина во зимски период, како и за постапките за намалување на ризиците од нив.